Видеото објавено од Нјујорк Таймс наводно прикажува група мигранти однесени на брегот на грчкиот остров Лесбос на 11 април со необележено бело комбе. Групата од 12-мина вклучува неколку мали деца. Маскирани лица ги водат до чамец на надувување, потоа ги носат до брод на грчката крајбрежна стража, кој потоа исплови подалеку од крајбрежјето. Мигрантите наведум се принудени да влезат во сплав за спасување на надувување и се напуштени среде Егејското море. Нив наводно, еден час подоцна, ги презела турската крајбрежна стража. Снимката која не е независно потврдена од Гласот на Америка ја снимил Фајат Мула од австрийската политичка организација Дер Вендел, кој неколку години го документираше третманот на мигрантите кои доаѓаа на грчките брегови. Тој вели дека бил сведок на многу такви одвраќања. Во просек, секој втор ден турската крајбрежна стража наоѓа сплав за спасување некаде на морските граници во Егејското море меѓу Турција и Грција. Ова трае веќе 3 години. Ова е голема операција на грчката држава. Имав идеја дека единственото решение беше да стасам до ваква видео од овие злосторства и да го објавам. Грчката влада негира дека извршила одвраќање на мигранти и покрај широко распространетите докази за спротивното. Во јануари, Гласот на Америка објави за смртта на турскиот мигрант Бариш Бујуксу. Анкара вели дека тој починал откако бил мачен на грчкиот остров Кос и бил принуден да влезе во гумен чамец, што бил турнат назад во турските води. Атина негираше какво било знаење за инцидентот или одговорност. We see the breaking of so multiple laws. Има кршење на повеќе закони, злосторство во Грција, како киднапирање, лишување од слобода на луѓе, одбивање да им се даде правична процедура за азил, нивно депортирање. Се разбира, ова е кршење на законите на меѓународно и европско ниво. New York Times објави дека ги следел мигрантите во притвор во турскиот град Измир и дека ги потврдил настаните прикажани на видеото. Реагираше и грчкиот премиер Кириакос Мицотакис, опишувајќи го видеото како целосно неприфатлива практика, но инсистираше на тоа дека политиката на неговата влада за мигрантите е тврда, но праведна. Мицотакис ја повика Европската унија да понуди поголема помош за миграцијата. Аналитичарите велат дека има малку знаци за некаков договор. Поделбата на одговорноста е прашање за многу влади во Европската Унија. Мислам дека самите знаат дека нема да најдат заедничко решение, барем на краток рок. Тоа што се случува во моментов, според мене, е дека секоја земја е сама за себе. Европската Унија ја повика Грција да отвори независна истрага. Критичарите велат дека ЕУ е целосно свесна за тоа што се случува на незините јужни брегови.